Културно-информативниот центар Битола ги објави резултатите од годинешниот конкурс за избор на композиции, музика и текст за фестивалот «Ех таа серенада», кој оваа година ќе се одржи во август во Битола. Комисијата составена од 7 членови и истакнати професионалци од областта на музиката и уметноста селектираа 17 од вкупно пристигнатите 73 композиции. На конкурсот се пријавија еминентни автори и изведувачи, што за комисијата представуваше сериозен предизвик и одговорност. Во поната можната постапка, организаторот ќе направи избор на изведувачи и на аранжери за избраните композиции, соопштуваат од Културно-информативниот центар Битола. Фестивалот ќе се одржи на 24 август на платото на Офицерскиот дом Битола. Па така во финалниот избор на композиции влегоа следните: Најмил мој, по музика на Петар Миленковски, а текст Олга Наумовска; Пеам за тебе, музика и текст Раде Стаматов; Чекај ме мила моја, музика и текст Љупчо Трајковски Фис; Копнеш, музика Ристо Крстевски, текст Лидија Вишин; Една серенада, по музика и текст на Петар Георгиев Калица; Граду мој, по музика на Давор Некјак и текст на Марко Виденович; Океани, по музика на Милан Завков и текст на Орце Зафировски; Не знам веќе да сакам, музика Григор Копров, текст Огнен Неделковски; Пајтонџија, музика Михаил Марковски и текст на Никола Ристевски; Светни мила пенџере, музика и текст Дејан Стоев; Не можам да си ја лажам душата, музика Кирил Стојчевски и по текст на Валентин Соклевски; Бекрија, музика и текст Елена Георгиева; Врати спомени, музика и текст Рамадан Рустемов; Марика од Јени Мале, музика и текст на Боби Поповски; Сам по Калдрма, музика на Александар Јовевски и текст на Борче Нечовски; Во Офицерски, музика и текст на Сашко Савевски и Дојди на визита, музика на Николче Мицевски, а текст на Валентин Соклевски.